И ова година библиотека за се јавува како организатор на традиционалната манифестација Митровденски средби на доктори на науки, овој пат 15-ти поред. На наше големо задоволство и овој пат имаме 10-тина доктори на науки. Меѓутоа, ова 15-то издание на оваа манифестација го посветуваме на двајца наши роднокрајни доктори на науки кои што оваа година навршуваат 80 години од своето раѓање, а тоа се професор доктор Методи Чепреганов и професор доктор Душко Цацков. Тоа се доктори на кои што треба секако да се угледаат сите млади генерации, сите идни научници и истражувачи. Доктори на науки за кои оваа година библиотеката изготвува две библиографии во рамки на библиографскиот центар на самата установа. 10 години ваква работа се нема правено. Чест и задоволство ни е и нам како организатори и урадувачи на тие изданија, но секако и на самите роднокрени автори на Чепреганов и на Цацков, затоа што ете, тие се воодушевени од гестот дека нивната роднокрена библиотека, каде што е и роднокрајното оделение на Ацо Шопов, одлучила да направи едно вакво убаво одбележување. Нашата тенденција е во наредниот период, значи во на 8 ноември 2017 година да издадеме и првата монографија на промовирани доктори на науки во рамки на оваа библиотека и во рамки на оваа манифестација. Мобилизата е отворена структура за сите оние кои сметаат дека може да пристапат на него и да дадат придонес на него. Јас како ректор на универзитетот секогаш ја поддржувам таа активност до последни граници дека секој млад човек кој има стекнато врвно образование и добро образование на било кој, да кажеме, добар универзитет би имал место на универзитетот. Мислам дека ова е добра традиција на градот Штип. Штип е универзитетски град и мислам дека со се поголемата количина доктори на науки кои се, да кажеме, формираат во овој град, се менува општената свест, мислењето, да кажеме, самата култура на живењето во градот и мислам дека тоа ќе биде многу важен придонес во едината и развој на овој град. Мислам дека е добра можност што се дава на младите да не вака свечен чин да кажат неколку збора за она што го направиле во животот. Ка обработувам тема од областта на предприемништвото и иновациите, значи со оглед на денешното турбулентно обкружување, каде предпријатијата интензивно конкурираат меѓусебно по различни основи, сметам дека оваа тема, темата на иновативноста, е посебно значена ако се земе предвид дека во суштина тоа представува почетен развој бизнис на, мислам, почетен развој импулс на секој бизнис. Инаку трудот е во насока да утврди модел кој што ќе ги содржи сите најзначајни сегменти преку кои што доаѓа до влијание предприемништвото и успеавме во тоа, значи успеав во тоа поточно. Ги детектиравме слабите страни на нашите предпријатија и дадовме соодветни препораки за понатамошен развој. Докторирав на Факултетот за музичка уметност во Белград од областа на музичката педагогија. Предмет на мојата докторска дисертација беше теоретско и аналитичко проучување на улогата на двајцата македонски композитори Сотир Голавовски и Благој Цанев и нивниот допринос и улога во развојот на македонската музичка педагогија, музичко образование и култура во најширока смисла на зборот. Навистина беше предизвик затоа што да се проучи една област е навистина макотрпна работа која бара време, внимание и посветеност и се надевам дека ова ќе вроди понатаму плод и ќе даде резултати во мојата област. Нив ги одбрав бидејќи тие дале најголем допринос во музичката педагогија, напишале голем број на музички учебници и на тој начин ја развиле музичката писменост која била на многу основно ниво по завршувањето на Втората светска војна. Оваа година докторирав на една исклучително спорувана тема досега во македонската историографија, тоа беше Методија Шаторов-Шарло, конкретно насловот на темата беше Методија Шаторов-Шарло, неговото место и улога во македонското национално ослободително движење. Беше еден од последните ликови анатемисани во изминатиот период, посебно во периодот од 1941 година па до 1991 година, се отворија можности да се препрочитаат материјалите, се отвори архивите не само во нашата држава, туку и во соседството, во Република Србија, во Република Бугарија, така што
младите истражувачи сепак имаат шанса од денешен аспект, од еден објективен и научен аспект да го дадат својот збор, посебно за вакви ликови, анатомисани како што е Методија Шаторовшан.